Малешевијата годинава за празниците полна е со странски и домашни туристи. Хотелите и вилите се исполнети, а резервациите започнале уште пред еден месец. Во познатите хотели 80% од гостите се од соседна Бугарија. Пандемијата стивнува, хотелиерите велат дека пополека во овој регион се враќаат и туристите од Холандија. Не можеме да ја постигнеме сѐ уште 2019 година, која беше 100% ангажирана од страна на странски туристи од Холандија, од Белгија, од Израел. Тоа не затекна, значи, пандемијата, не само нас, него целиот свет, али сега полека се враќа и се надеваме дека ќе бидеме во добра кондиција за да може да ги пречекаме сите странски туристи. За празниците се бараат повише места, меѓутоа нема доволно капацитети. Е, сега во обични денови, значи од понеделник до петок има, меѓутоа за празниците, за викендите не се наоѓа место доволно. Значи се сместуваат некои во градот, али овде овие што се покрај езерото, за викендите секогаш се полни. Малешевци сметаат дека е потребно да се работи на регионален пристап, но и на промоција на она што нуди овој регион кој изобилува со природни убавини. Имаме добра ракија, добар компир, здрава храна, најдобар ваздух, сонце убаво. И природата е, тоа е мала Швајцарија. Ванчо Самарџиски, производител на здрава храна, заедно со уште неколку негови колеги од поранешното детско одмаралиште, се чувари на поранешниот сместувачки капацитет. Не дозволуваат на крадците да се разграби инвентарот. Овој капацитет е со најубавиот поглед на Беровското езеро, но повеќе од 10 години државата заради низа проблеми не го става во функција, иако за него има голем интерес.